Слушам, как умира времето. Покрај листјето што паѓа. И мразот што се паќа за рацете. Докаде сум стигнал? Тоа умира се што се раѓа. Па вечно сум со него помал, макар за еден чекор. Есента е богата со соништа, иако понекогаш тажна, со водата што опаѓа не се плови. Но емвриските богати магли, со што ли ги дојат реките, по нивните плитки води, докаде ќе стигнам? Слушам како умира времето. Од есента во студот останува еден плод, што праша со устните мудри, кај ќе стигнам?